Почитувани гледачи, вие сте на програмата на КТВ Телевизија. Емитуваме вести. Доделени 17 договори за финансиска поддршка, ЕО-грантови за 9 постоечки и 8 ново формирани земјоделски задруги. Денеска министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Трајан Димковски присуствуваше на доделувањето на 17 договори за финансиска поддршка за 9 постоечки и 8 новоформирани земјоделски задруги. Овој проект е финансиран од Европската унија, а спроведуван од КАРЕ Германија и Македонската развојна фондација за предпријатија. А финансиска помош ќе го поттикне развојот на задругарството во Република Северна Македонија. Министерот Димковски посочи дека задругарството е клучен сегмент за модерно, конкурентно и извозно ориентирано земјоделство. За прв пат после 5 години се реализира мерката 131 економското здружување на земјоделски стопанства за заедничко вршење на земјоделска дејност во рамки на програмата за рурален развој за 2018 година. Оваа мерка опфаќа неколку подмерки и видови на поддршка, со што дополнително ќе се поттикне формирањето на земјоделски задруги и нивното функционирање. Новите задруги се модерни, базирани на демократски принципи и преку нив земјоделците својот краен производ полесно ќе го пласираат на домашниот и странскиот пазар, изјави министерот Димковски. Дополнително преку здружувањето во задруги, земјоделците можат полесно да аплицираат за финансиска поддршка преку програмите на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, наменети за земјоделство и рурален развој, како и друг вид на поддршка што им е достапна на земјоделските задруги преку ИПАРД програмата. Раководителот на секторот за соработка од делегацијата на Европската унија Никола Бертолини изјави дека вкупниот износ на потпишаните договори изнесува 891.357 евра, што е само еден дел од поддршката на Европската унија за земјоделство. Дел од предностите на здружувањето се подобрен пристап до квалитетни и поевтини репроматеријали, примена на современи технологии, усогласен квалитет на производите, подобра позиција на пазарот и секако она што е најважно, сигурен пласман, се вели во соопштението од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Од полнок, нови цени на горивата. Бензинот поскапува, а дизелот поевтинува. Регулаторната комисија за енергетика денес ги соопшти новите цени на горивата кои ќе стапат од полнок. Малопродажните цени на бензините Евро Супер БС95 и Евро Супер БС98 се зголемуваат за половина денар за литар и со тоа малопродажната цена на Евро Супер БС95 изнесува 68,5 денари за литар, додека малопродажната цена на Евро Супер БС98 изнесува 70,5 денари за литар. Малопродажните цени на Евро дизелот и на екстра лесното масло за домакинство се намалуваат за 1 денар за литар и со тоа малопродажната цена на дизелот изнесува 61 денар за литар, додека малопродажната цена на екстра лесното масло за домакинство 50 денари за литар. Малопродажната цена на мазутот М1 се намалува за 0,4 денари за килограм во однос на цената утврдена со одлуката од 18 ноември. Градежни активности во село Марено. Општина Кавадарци во рамките на програмата за комунална изградба реализира проект за поплочување на пристап во селото Марена. Ангажираната оператива на фирмата Патио Монт од Кавадарци деновиве работи на оформување на урбанизиран пристап. Проектот се однесува на урбанизирање на улица споредна што ќе служи за пристап на лице со пречки во движењето. Во оваа фаза се поставија мали рабници пошто ќе следи тампонирање, а во завршна фаза и поставување на бехатон плочки на површина од 100 квадратни метри. Овај хуман социјален проект општината го реализира на барање на жителите од тој дел на Марена. Оперативата пак на фирмата Патио Монт деновиве во село Марена спроведе и уредување на простор со бехатон плочки на вкупна површина од 130 квадратни метри. Проектот се однесува на урбанизирање на плато пред автобуска постојка во селото веднаш до Сопотскиот мост на реката Луда Мара. Општината овој проект го реализира на барање на жителите од тој дел на Марена. Со овие зафати, општината привршува со реализацијата на програмата за комунална изградба 2019 година во селото Марена, информираат од локалната самоуправа.
Во Неготино се одржа едукативна трибина «Родова еднаквост и руралната жена». Од кога станав јас председател на оваа организација, се бориме за сите цени на сите земјоделски производи. Тоа колку успеваме и како успеваме, тоа е знак прашалник, нели, од влијанието што се наоѓа во државата и од монополите кои што контролират цело земјоделско производство. Јас како председателка, по случај сум жена, нели, за прв пат кој што на оваа организација. Редовно сум на сите состаноци, трибини кои што се одржуваат за преговори за цената на земјоделските производи. Ќе ви кажам, за оваа година почнавме уште порано за грозјето и толку одбивност има од страна на винарските визби, кога сите овие работи кои што ви кажував јас како организација на состанок во Кавадарци бев заедно со винарските визби, другите здруженија, градоначалникот Панчо Минов и министерот за земјоделство. Значи, винарските визби не гледат со посмев. Јас им барам да биде исто како законот на за тутун со баркарска гаранција, да се истргне членот 17, кај што 8% од се намалува цената ако веднаш се плати грозјето. И заедно да се гарантира една минимална цена, која што нас производна цена ни е 17 денари, од 15 до 17 денари на винско грозје. Тие буквално винарските визби бевме ние лозарите таму и смеани. Мене ми беше поентата. Значи, јас како поединец и представник на оваа организација се борам за сите, нели, со сите можности. Но едно е кога ќе имаш ти маса на народ позади тебе и кога ќе рече да, и ние се согласуваме за тоа, и ќе можеме да се слушне гласот, како што кажа Билјана, без разлика дали мажи или жени, сите ние живееме и екзистираме од грозјето. Сега во случај го ставам грозјето, оти сме тука кај нас, нели, и оти нас не засега тоа, исто како нив што ги засега јаблокопроизводството. Значи, ние сами на себе ќе си помогнеме ако сме единствени. Ние, за жал, ја тоа не го гледам. Лобиравме кај пратеници за законот за вино. Значи, успеавме за делот за малите и мини винари да ни го, нели, да успее да помине на закон. Но главните суштински теми кои што требаше да ги заштитат лозарите, тие не поминаа во собрание. Значи, во подсекторската група не ни ги прифатија, ние ги пративме до претениците и претениците со образложение дека таму жива сила не може да го смене тоа. Зошто е тоа така? Затоа што винарските визби се монополи. И ние секогаш велиме државата ни е крива, државата ни е крива. Но ако ние се дигнеме против тие монополи, не треба протести да се прават на площад кога е за откуп на грозје. Протести се прават пред винарските визби. Значи, пред винарските визби, тие ни се нас од купувачите, а државата треба само да помогне со измени на закони, со внесување на некои заштитни мерки, механизми за да може да се подобри продажбата. Околу можноста за подобро управување со комуналниот отпад говори Роберто Паризов, председател на Еко Живот. Би споделил една кратка информација, сега сме собрани тука. Таа се однесува на можноста за подобрено управување со комунален отпад. Што значи тоа? Знаете ли што значи комунален отпад? Сето е наше фрлање, така? Е, тој отпад имаме можност преку изградена фабрика, која што е на територијата на општина Кавадарци, да се третира соодветно и да се рециклира целиот тој отпад. Значи, општина Кавадарци е во можност, доколку случи со работка со фабриката Eco Energy, која што се наоѓа во Водна до Фени, која што е италијанска фабрика за преработка на комуналниот отпад и добивање на соодветна суровина за горење. Тие произведуваат некоја RDF компонента, која што е во вид на пелета за горење и кое што многу помалку загадува отколку сегашните наши горива, например, дрвата, пелетите. Значи, има доста помала
помало загадување, загадувачка моќ, а многу поголема калорична моќ се добива доста поголема температура и многу е подобра за домаќинствата и за јавните институции доколку се греа. Што добиваме со сето тоа? Добиваме соодветно третирање на комуналниот отпад. Целиот нема да имаме повеќе депонија, како што знаем и се пали повеќе пати во годината. Ќе имаме нема да имаме негативно влијание по биодиверзитетот. Нели, че имаме и намалување на бројот на диви депонии што се тука во нашата област, во регионот на општина Хамадарци. Ќе имаме одлична соработка со комуналните предпријатија и ќе имаме бесплатно еколошко грејење на јавните институции во Кавадарци и плюс дополнително како еден економски фактор, а тоа се зголемен број на вработување. Значи, Община Кавадарци има можност да стане првата община која што ќе има комплетно одстранување на отпадот, т.е. негово рециклирање, сепарирање, рециклирање, преработка. И таа би била првата општина во Македонија, може би и во регион. Друга ваква фабрика има во Македонија и во Словенија дури. Значи тоа го имаме во Општина Кавадарци. Селото Гарниково вчера ја прослави селската слава Свети Мина. Лековита е водата кај манастирчето Свети Петар и Павле во кавадаречкото село Гарниково. Со ваква верба овде доаѓаат луѓе од разни краеви, барајки лек за својата мака. Пијат од водата и мијат раце и лице, а си полнати за дома. Некогашниот извор цели 100 години бил надвор од употреба, а пред неколку години беше повторно ставен во функција. Откако беше изграден и верскиот објект, многу фамилии кои предходно немале рожба си добиле дечиња, а голем бил бројот и на оние кои се излекувале од разни болести, станале среќни по посетата на Гарниково. Манастирчето се наоѓа на ридот на целото на 15 километри од Кавадарци во прекрасна еколошка природа на висорамнината Витачево во подножјето на планината Кожув. Денес Гарниково има само неколку мина постојани жители. А порано во Гарниково во 90-тина куќи зиме горе логнот во топлите огништа. Сега е речиси испустено само во неколку куќи чадат оджаците. За викенди и празници доаѓаат повеќе луѓе. Инаку вчера во Гарниково се славеше селската слава Свети Мина. По тој повод го посетивме селото, а забележавме каква беше атмосферата на прославата. Ја забележавме изјавата на кумот Борче Бошев од Кавадарци, кој на сите им посака здравје, среќа и се најубаво во животот. Прво, благодариме на вниманието, прво. Да се благодарам за миле за вајте зборови кажани. Да ви ја честитам славата на селото. Кај шино ми ја потекло. Нека ја свечени, весели и здрави да биеме. Зубаво да собираме. Амин. Господ, нека ни дава здравје, среќа на сите. И да собираме се повеќе и повеќе и да се обновиме цркви. Општинското основно музичко балетско училиште Лазо Мице Фрале утре ќе прослави 50 години од постоењето. Утре вторник, 26 ноември, со почеток од 12 часот во концертната сала на основното музичко балетско училиште Лазо Мице Фрале ќе се обележи 50 годишниот јубилеј од постоењето на училиштето. 50 години Основно музичко-балетско училиште Лазо Мице Фрале во Кавадарци. Се очекува, значи, утре вторник од 12 часот, обраќање на господинот Златко Јованов, директорот на училиштето, обраќање на господинот Миле Димов, кој воедно е прв директор на ово училиште, обраќање на професорот Лјупчо Коскаров, ќе бидат доделени благодарници и на крај се разбира какво музичко училиште тоа ќе биде, ако не се одржи свечен концерт по повод 50 години од одбележувањето на постоењето на ово училиште. Воедно да напоменеме дека на 27 ноември, тоа значи во среда, во Основното музичко балетско училиште Лазо Мице Фрале ќе се одржи 10-тиот поред меѓународен надпревар по камерна музика Кавадарци, на кој учество ќе земат над 200 учесници од државата, но и надвор од границите на нашата земја, се очекува учество на гости од Србија, Црна Гора, Бугарија и Казахстан. Значи, да подсетиме, среда,
27. ноември надпреварот почнува во 9 часот. Еве убава покана да ги проследите овие два важни настани за Основното музичко-балетско училиште Лазо Мицев Рале. Минимална победа на фудбалерите, несреќен пораз на кошаркарите и убедлив триумф на ракометарите на гости. Изминатиот викенд се одигра редовните средби од 13-тото коло во двете втори македонски фудбалски лиги. Еве ги резултатите. Втора македонска фудбалска лига, група Запад, Вардар Форино, Вела Зарими 0-0, Лабуништо Скопје 2-0, Кадино Дрита 3-3, Пелистер Охрид 2-1, Кораби Гостивар 2-1. Пелистер е прв на табелата со 24 бода, колку што имаат и Лабуништа, Скопје и Вела Зарими собраа по 22, Гостивар има 19, Вардар Форино и Кораби по 18, Дрита 17, на последните две места Кадино и Охрид, Кадино со 9, Охрид со 8 бода. Наредното коло во програмата е во сабота на 30 ноември во 13 часот, а се среќаваат Вела Зарими Кораби, Гостивар Пелистер, Охрид Кадино, Дрита Лабуништа и Скопје Вардар Форино. Во втората македонска фудбалска лига, група Исток, она поинтересната за нас, исто така 13-то коло, во дербито Кожу Беласица 1-2, победа на Струмичани на лидерот на табелата. Плачковица победа 0-0, Осогово Китго Пехчево 1-2, Брегалница Кикс на Воштип одигра само 1-1 со Каменица Саса, а Питу Гули и Тиквеш одигра 0-1. Успеа Тиквеш во самиот финиш на средбата да постигне гол вреден 3 бода. Беласица прва 31 бод, Брегалница втора 28. Тиквеш и Кит го имаат по 27, Кожув има 26. Тука некаде и завршува списокот на екипи кои преферираат за висок пласман, бидејќи шестата Каменица има 17 бодови. Плачковица има 12, 8 бода има Победа, Осогов има 6, Питогули има 3. Наредното коло на програмата е во сабота на 30 ноември од 13 часот, а ќе се сретнат Каменица Саса, Кожув, Беласица Плачковица, Победа Осогово, Китго Пехчево Питогули, дербито се игра во Кавадарци, градски стадион, сабота 30 ноември од 13 часот. Тиквеш ја пречекува Штипска Брегалница и се разбира единствена опција е само победа на нашите фудбалери, бидејќи само со нови 3 бода остануваат во трка за висок пласман. Кошаркарско првенство на Македонија, 7-мо првенствено коло. Куманово МЗТ 2, 95-65, Пелистер Кожув 66-80, Академија ФМП Вардар 95-66, во Скопското дерби, Работнички МЗТ Скопје 68-93, катастрофа на Работнички, 25 коша разлика, и во второто дерби, Гостивар Еуро Никел 94-87. Гостивар и МЗТ имаат по 13 бода на табелата, Кожув и Еуро Никел по 12, Работнички и Куманово по 11. Пелистер и Академија ФМП имаат по 9, 8 има Вардар, вториот тим на МЗТ има 7. Наредното коло на програмата би требало да биде на 30 ноември, а еве ги двојките. Кожув го пречекува тимот на Академија ФМП, Вардар игра со Работнички, МЗТ Скопје вториот тим игра со Пелистер, мини дербито го играат Гостивар и Куманово, а големото дерби ќе се одигра во Салата Јасмин, каде екипата на Еуро Никел го пречекува тимот на МЗТ Скопје. Убава можност публиката од градски стадион во Кавадарци, каде што ќе се игра фудбалското дерби меѓу Тиквеш и Брегалница, понад преварот да се пресели во Салата Јасмин, каде ќе се одигра кошаркарското дерби помеѓу Еуро Никел и МЗТ Скопје 2. Времето утре, променливо облачно со слончеви периоди, ќе дува слаб до умерен ветер од северен правец. Температурата ќе достигне до 15 степени Целзиусови. Вие бевте на програмата на КТВ Телевизија. Имајте пријатна вечер!